Услугата електронско вадење на потврди од казнена евиденција одлично функционира во практика и граѓаните веќе ја користат, изјави министерот за правда Бојан Маричич. Ние имаме веќе десетици, па и стотици барања низ судовите во државата. Првите денови процесот тече одлично и тие веќе се издаваат на тој начин. Нов е системот, ќе видиме доколку има некои пречки во на самиот почеток, меѓутоа сега за сега и ажурирањето на податоците во базата на Врховен суд, која што се прибира преку АКМИ системот и издавањето на овие потврди води без проблем.